11. април 2023. година. Јас сум Славе Младеновски и започнуваме ново издание на Утрински печат на Слободна ТВ. Како што е вообичаено, во работен ден започнуваме со разговорот со колегата Дејан Андонович. Добро утро, Андонович. Добро утро. За почеток, повторно имаме одреден дел на прашања, теми, поврзани со меѓународната политика. Внимание сврте повторно насилството во Соединените Американски држави. Што се случува таму? Тоа практично не е ни насилство, тоа е една пандемија со која се сочува Соединените Американски држави. Ти си социолог, може така подобро можеш да ги знаеш тие работи, но се случува дека изминативе две години и има мистериозни причини за случајни и од еднадеж убиства, каде што бројни случаи човек од чиста мира ќе извади пиштол и значи нема мотив, нема причина, туку едноставно како резултат веројатно на некаква психичка нестабилност вади оружје и убива. Гледавме изминатите две години убиства во продавница во Колонијал, убиства во студентски кампус, убиства на улица од нигде никаде, значи не се работи за мафијашка престрелка, не се работи за атентат на некој политичар или некој познат музичар, уметник, туку се работи од нигде никаде. Последно е вработен во Лусивил во државата Кентаки. Од засега непознати причини. Повторно извадил оружје, убил 5 свои колеги, а застрелил уште 9 кои се наоѓаат во се извинувам во болница, тоа е вкупно 14 своји колеги луѓе, човек 25 годишен вработен кој од чиста мира земал да пука, притоа тоа го пренесувал на социјалната мрежа Инстаграм. И оно што сега го вадат американските медиуми последните извештаи дека бил близок пријател на гувернерот на Кентаки, што сега му дава некоја па политичка димензија, но нема врска со мотивот. Мотивот не е познат. Мотивот не е познат. Во секој случај тој од нигде никаде застрела, веројатно ќе се ангажираат тамошните истражни органи, но ќе мораат и психолози, социолози да видат што се случува тоа во Соединетите Американски држави, бидејќи на различни локации, во различно време, на различно место, но во ист манир се случуваат овие убиства. Администрацијата на Бајден веќе подолго време се труди да го донесе тој нов закон за забрана за продажба, слободна продажба на оружје. Веќе сме зборувале во ова студио на таа тема. Соединетите Американски држави имаат еден либерален начин на продажба на оружје, каде за разлика од овие земји меѓу кои е нашата, не можете туку така да се стекнете ниту со оружје, ниту пак со дозвола. Кај нив тоа е во слободна трговија, може секој да го купува. Врз основа на некаква традиција, како што велат, администрацијата на Бајден се обидува да го протурка тој закон и смета дека една од главните причини е таа лесна достапност на оружје. Од друга страна, неколку сојузни држави, меѓу кои Тексас, логично тие се противат, бидејќи сметаат дека слободната продажба на оружје е дел од традицијата на американците. Во секој случај, знаеме самите дека и да не е толку слободна продажбата, луѓе кои сакаат секогаш може да се стекнат со нелегално оружје, но она што се случува во САД е индикативно. Дали може би и порано се случувало тоа, но не пренесувале, дали може би сега има некоја пандемија како резултат на онаа пандемија, кога луѓето беа под притис соки седеа дома затворени. Дали нешто социолошки се случува со американското општество, останува да видиме нели компетентните луѓе тоа да го истражат. Не велам дека во други држави не се случува тоа, но кај сад очигледно задниве година и пол особено е индикативно, бидејќи видов пред некое време податок дека само за 2 месеци се случиле 15 таков тип на случај. Првиот пат кога во ова студио говоревме на оваа тема и кога тија отвори, после тоа отворив некои податоци, повеќе испровоциран или мотивиран од твоите информации и укажувањето за ова што се случува. Инаку, во принцип, некаде од 2013 започнав да ги гледам годишните извештаи на Соединените Американски држави. Тогаш бројките беа меѓу 13 и 15 илјади убиства на годишно ниво. После 2019 година стигнаа до 22-23 илјади убиства на годишно ниво. И некаде Соединените Американски држави се втора држава по Мексико
каде што безмалку таму е 39.000 убиства. Меѓутоа, во сите тие анализи, колку што можев да ги прочитам, главно се говори за криминал, во највисок процент... Да, но ова не е криминал. Е, тоа сега ова да не е криминал. Дали има некои податоци, со оглед дека ти подолго време го следиш овој феномен што се јавува, во однос на истрагата за социјалното потекло на луѓето, да речеме Тексас го посочуваме како интересна држава заради тоа што знаеме од историја и од информациите во досегашниот дека таа држава е склона или незиното население е заљубено во оружје. Овие дали се случуваат во еден регион не. И така натака? Не. Цела територија на САД, различни луѓе, еве, последно убиство, се работи за млад човек 25 години, вработен во банка, значи не е човек кој има некои, да кажеме, финансиски, социјални проблеми так. Од аспект на тоа дека е некој бескукник кој е те... Имал мака, ајде така. Та, имавме случај на студенти во студентски кампус, така. Имавме ученици, имавме наставник, така. Професор, наставник, имавме полицаец. Главно бело население или тоа не, е... Не, не можеме. Не може. Први, не, а второ, немам толку податоци. Но, не, ми се чини сега, знаеш, тоа е модерно во светот денеска, тоа е ова или тоа е на не, сите сме луѓа. Не, мислам каде имаме... се јавува, да речеме, дали се јавува... Не, цела, значи, а правична застапеност, ако тоа сакаш да ме прашаш, нема некоја, значи, мотивите не, не може да утврда зошто не се гледаат во расна, социјална и верска, религијска тоа... припадност, туку јас би рекол социолошки. Дали може би живееме во стресно време? Факт е дека Соединетите Американски држави се, да кажеме, еден центар на светот, каде што има голема миграција, каде што, нели, и миграцијата која доаѓа таму, но и староседелците доживуваат, може би, одредени притисоци, неправди или са, веќе не би сакал да навлегувам. Веројатно, нешто не е во ред кога тоа толку многу се случува. Ние знаеме дека нордиските држави имаат највисок процент на самоубиства. И тоа се држави кои имаат висок стандард. Така да, а ние, нели, својата мака ја гледаме на овие простори, па велиме, кога стандардот ти е добар, зашто би се самоубил. Веројатно има нешто друго, јас се оградувам тука, јас сум дипломиран новинар, не сум психолог, социолог, психијатар. И не би сакал да можам да кажам моје мислење, но на очигледно светот, овие војни и ова се што се случуваше, мораме да признаеме дека изминативе 5 години радикално многу се смени светот. Веројатно тој притисок на тие промени не може секој да го издржи. Ако ние имаме некој тренинг тука 30-тина години, па некако успеваме да имаме оној инстинкт на преживување и на прилагодување, многу умина не можат, многу малку им фали за да излезат од тој колосек. Повторно ни кажам, живееме во брзо време, во стресно време, во да, драматично менување, така. Па дури и климата може би може да се земе дека влие, бидејќи види какво е ова време, јас се ти паметиме дека ова треба да е март, а не април. Значи се е поместено и веројатно нешто игра улога. Тоа што игра улога, за тоа има науки и тие ке се занимават. Едно е сигурно, алармантни се овие податоци. Јас секогаш велам, кога некоја јавна личност, важна личност и богата личност стравува дека може да биде жртва на атентат, има преземено мерки на обезбедување, на рутина движење. Ние денеска ова е некој вид на нов тероризам, каде што ви кажува целава состојба, дека никој дека не е безбеден. Сигурен. Ние можете безбеден. Буквално да отидете во ова. Бензинска пумпа, ова не се однесува на американското општество. Зборам како човечки манир. Тоа и кај нас може да се случува така и веројатно и се случува. Но станува опасно да не бидете на улица, да стравувате да излезете, а тоа е сериозен проблем. Во социјалното живење на луѓето. Веќе така. Доволно се исплашени. Не пандемија, не руски проектили, не... Атомска бомба и сите. Да, така да, некако под стрес сме. Сите и веројатно не секој може да се носи, да се носи со тоа. Тим. Втората тема за која што сакам да разговараме е најавата или повикот на
украинската власт, украинската држава за доаѓање на платеници што би се бореле во незините редови. Во Украина се случува еден драматичен пресврт, ја така би го нарекол, бидејќи полека после година и кусур на оној еуфоричен победнички дух, очигледно полека се случува она што сите го предвидувавме, порано или покасно, а тоа е дека Украина очигледно ќе мора да се помири со ова што се случува со Русија. Русија не се откажа, продолжува во своите битки, си ги има своите проблеми, но ајде да зборуваме за Украина. А Украина почнува да бара, што е интересен податок, министерот за обрана на Украина ги повика сите оние кои знаат или се обучени да управуваат со американските борбени авиони F-16, mm-hmm. да дојдат и да се борат против Русија. Интересно е тоа што официјално Украина нема добиено авиони од страна на сојузниците, особено не они F-16, и он особено што Пентагон демантираше дека Украина добила од САД F-16. Повикот е првен да дојдат пилоти. Второ, ова се случува како резултат на оние документи кои излегува во јавност околу тоа, околу плановите на украинската армија за фамозната контраофанзива, но и за состојбата на украинската армија и помошта која ја добива од страна на Западот. Имено, New York Times излезе со тие информации, потоа се демантираше дека тие информации се многу важни, но Пентагон веќе трет пат вчера апелираше и потврди дека се работи за многу прецизни информации, автентични, го бараат Кртот во Пентагон, кој тоа го направил. Се смета дека нели Путин и Русија имаат свој Крт во Пентагон, кој ги доставува овие документи. Зашто се работи? Во овие документи се објаснува пред се не толку каде ќе нападне украинската армија, туку незините слабости во кои во моментов ги има. Едно од првите слабости е дека Украина има проблем со противвоздушни проектили. Mm-hmm. Што и кажува тоа на Русија? Тоа на Русија и кажува дека Украина нема да може уште долго да има за уште една недела проектили. Значи да противвоздушната одбрана и артилеријата е дизајнирана да ги заштитува пешадиските трупи кои се борат. Без таа подршка, таа контраофанзива не може да оди. Автоматски, клучните датуми се велат дека се 3 и 10 мај, кога дефинитивно украинската армија веќе нема да има доволно таков тип на муниција. А не може да се достави? Па, никој не доставува. Сега Соединетите Американски држави нешто најавуваат дека ќе се обидат да достават. Но, очигледно, сума-сумарум, исцрпеността на двете армии, особено на украинската и на Западот, е толкова да не можат веќе толку многу да достават. Исто така излази една информација од тоа што го објави New York Times, а тоа е дека рокот кој го добила Украина да се одбрани од Русија со голема помош на Западот, од Западот рокот е уште оваа последна контраофанзива и доколку Украина не успе, ќе мора да седне на преговарачка маса. Веќе на големо се зборува дека таа преговарачка маса зад кулисите на јавноста, во кулуарите на оние кои одлучуваат, е веќе дизајнирана и нацртана, тоа е дека Крим останува руски, додека четирите региони кои се во Руската Федерација ќе мора да бидат автономни, што значи дека Русија до некаде добива, но и губи, бидејќи се треба да објасни, да им објасни на тие луѓе, тамо е бевте у Руска Федерација, сега веќе не сте. Сега сте во Украина. Од друга страна, Украина ќе мора да објасни украинското раководство дека целовитоста на Украина веќе не е таа целовитост, излез на море, речи си, дека ќе нема, ќе видиме што ќе се случува со Одеса, Азовското море го загубија, во Црно море имаат уште пристаниште Одеса, но не знаеме Русија до каде ќе оди и кои се потенцијалите. Така да, овие слабости кои излегува со овие информации, може да се случени голем успех на руското разузнавање, а може би и уште некој нов трик на меѓународната геостратешка политика, кој нашите мозоци новинарски сеја не можат да го на политички план, има ли некоја паралела во односите на Украина спрема другите држави? Дали е почната некоја нова иницијатива од нивна страна во меѓувреме? Зеленски и слично? Па, колку што можам да видам,
дека на големо се зборува дека главниот носител на целата нова контраофанзива, воена логистика, па може и подршка е Полска. Ага. И тука гледаме дека Зеленски изминатиот период имаше контакти. Контакти со Варшава. Меѓутоа, Варшава е позната по тоа дека веќе и у тие шпекулации дека доколку дојде до целосен слом на Украина, дека тој полскиот дел, унијатскиот дел на Украина, Галиција, така наречена, каде што се Лавов, Ивано-Франковски и некои други градови, би можеле да бидат анектирани од страна на Полска, бидејќи полјаците имаат таму свој народи во историјата. Биле. Било тоа Полска, па потоа биле протерани од таму од страна на тогашниот Советски Сојуз. Така да, многу се замрсени работите, ќе видиме како сето тоа ќе се игра, но мораме пак да подсетиме. Влегуваме во изборна година, каде што така и председател на САД треба да биде избран, реизбран или како веќе го наречеме. Вчера Бајден потврди дека планира да оди. Веројатно ќе процени кој потек треба да го направи да му скокне рейтингот, бидејќи неговиот рейтинг изминатиот период е паднат на 38%. На друга страна го имаме еден Трамп кој максимално го искористи своето така наречено апсење или приведување. Го имаме Десантес, републиканскиот веројатно избор за председател на САД, кој има гувернерот на Флорида, кој има добар рейтинг се за се. Ке видиме како ќе го билдаат рейтингот и мислам дека врз основа на тој рейтинг така ќе се движат и работите на теренот во Украина пред се, но и во Јужното Кинеско море. Исто така и Путин треба да биде реизбран следната година. Ке видиме дали Путин што ќе направи да биде реизбран и што ќе се случи, значи останува да ги следиме работите вака немо на страна и да чекаме и да се молиме дека ќе дојде конечно мир, па после они нека идат на предизборни листи. Еден осврт за вежбите на кинеската војска во Јужното Кинеско море, бродовите беа таму наместо да заминат, се уште патрулираат. Значи симулација на воен напад врз Тајван или вистински напад, тоа ќе видиме исто така. Имаше тридневни воени вежби, кинески борбени бродови, 60 на воени авиони и што ли уште не, не ни знаеме што се има. Правеа неколку дена воени вежби како резултат на притисок врз американската делегација која дојде во Тајпеј, имено уминатото секогаш кога американците одеа во Тајван или тајванците одеа во САД, мораше да биде прашана и консултирана Кина. Овој пат, од минатата година, кога отиде Ненси Пелоси без дозвола, и сега председателката на Собрание отиде во Лос Анджелес, а американска делегација дојде во Тајпеј, не беше консултирана Кина. Кина во знак на протест направи огромни воени вежби, односно маневри, симулација на напад врз Тајван. Тие 3-4 дена беше тензија. Заврши воената вежба, но бродовите останаа. Наспроти тоа, уште во водите на тајванскиот, јужното кинеско море практично, е упатен и еден од двата кинески носачи на авиони, кој дополнително ја направи тензијата, а како одговор на тој носач на авиони и Соединетите Американски држави отпред некој ден упатија уште еден носач на авиони, значи едни... Мене ова ме подсеќа малку на она кога руската армија пред година и пол правеше воени вежби околу границата меѓу Белорусија и Украина, околу руско-украинската граница, па одеднаш кога нигде никаде, нели, иако веќе очекувавме, ја започна специјалната воена интервенција врз Украина. Нешто слично прави Кина. Месец дена пред тоа рекоа ќе се врати војската дека па нема... добро, знаеш како во воените тие логицираме сега. Не сме нели војни лица, но едно е сигурно, јас ако планирам да те нападнам, нема сигурно јавно а кажам, види дека тога ќе се повлечам или нема се повлечам, да. Така и со таа украинска контраофанзива, така беше со рускиот воен напад, сега нешто слично и со Кина и Тајван, бидејќи Кина сега за сега прави една форма на притисок. Не знаеме, не знаеме. Логично беше кога почна војната во Украина и Кина да го нападне Тајван, тоа не го направи, тоа беше логично за нас, обичните нели обичните луѓе кои ги следиме и као новинари. Меѓутоа логиката и во геостратегија одамна не е заедничка работа, така да ќе видиме што ќе биде со Тајван. Јас лично не верувам дека ќе го напад на Тајван, но мислам дека може да дојде до некој конфликт околу оние вештачки острови на кои полага право Кина,
odnosno сака да полага право, а во исто време полагаат право и Јапонија, Филипини, Виетнам, државите кои се сојузнички на САД, па оттаму и оваа тензија, ми се чини, која се случува во Јужното Кинеско море, инаку тие острови се важни, бидејќи има нафта и газ, па оттаму и све јасно зашто се тоа. Битката за ресурси и... А Тајван е веќе паралелно прашање, бидејќи Малкумина знаат дека еден дел на политичката јавност во Тајван и не се противи да се интегрира во Кина, односно една Кина, два економски системи, порнек од на Хонг-Конг и на Макао. Така да, тука се малку измешани работите, но јас да, тврдам, да знае дека тврдам дека кинеско население. Јас се согласувам со заговорниците дека главната практично војна во светот ќе се случи токму тука на Пацификот и дека можеби ќе биде искористено за дефокус на украинскиот конфликт кој трае година и пол и кој ова што го реков во почетокот ќе мора малку да се дефокусира и можеби руското отстапување од дел од Русија да испадне автономија, зборуваме за овие четири области, но и од поразот на Западот и Украина дека Крим не е, нема никогаш веќе да биде украински. Украински, туку руски, и веројатно после тоа ќе биде и онаа борба, ќе влегуваме во НАТО, не влегуваме во НАТО, да, но тоа е втора рунда. Новата геополитика ќе направи промени во перцепцијата на обичните граѓани, меѓу тоа и другите држави, дека силните и моќни империалистички држави не го почитуваат меѓународното право и а, добро, тоа го е докажано што тоа е веќе солидно. Со бомбардирањето на НАТО во СРЈ 1999 година се помеси се покажа што е меѓународното право и кој нели да. Како се води тоа и колку и да луѓето денеска сакаат и на да сигнифицираат кој е проруски, кој е проамерикански, кој е просрпски, кој е пробугарски. Дека... Фактот е тоа дека не можеш да напаѓаш една цела држава ради една политичка гарнитура. Земи урнете а политичката гарнитура, а не да бомбардираш обични луѓе. Зборувам и за Србија, зборувам подоцна се случи тоа и со Ирак, каде што имаше масовно масовно оружје за масовно уништување, се испостави дека нема ништо. Подоцна се случи и со Либија. И се покаже дека само држави кои се закануваат или може би имаат нуклеарно оружје за сега не се нападнати, тоа е Северна Кореја и Иран, бидејќи очигледно се големите сили свесни какви последици може да биде евентуален контранапад, без разлика дали ќе биде успешен или не. Така е. Благодарам колега Андонович. Почитувани гледачи, беше тоа Дејан Андонович за Настаните во светот. Продолжуваме со рекламен блок.